Обединети за Македонија е сериозно загрижена за состојбата кон проблемот со кој се соочуваат преспанските земјоделци со немањето на пласман на еболкото. Бидејќи во прашање е доведена екзистенцијата на 2000 домакинства кои исклучително живеат од оваа дејност. Немањето на стратегија од страна на владата кон овај производ ги доведе земјоделците во состојба да исврла 20.000 тони јаболко во 2008 година. Со што овај горчлив проблем е се полош и оваа година, при што 70.000 тони лежат во магазините на производителите. Ја повикуваме владата на премиерот Груевски, како и на министерот за земјоделство и градоначалникот на општина Ресен, да излезат од своите кабинети и да ја погледнат реалноста наместо да говорат дека во Преспа има задоволни земјоделци. Обединети за Македонија апелира до владата да изнајде решение за пласман на јаболкото како на домашните, така и на странските пазари во источните земји кои имаат широк потрошувачки пазар на јаболка. Обединети за Македонија ја повикува да се преземат мерки за субвенционирање на килограм продадено јаболко од 4 денари, да се зголемат контингентите со државите увозни учеснички, да се отворат собирни дистрибутивни центри со ладилници и јаболкото да стане национален стратешки производ, бидејќи Преспа учествува со 80% во производство на јаболка, или поточно кажано со 4000 хектари овошни насади. Обединети за Македонија ја прашува владата до кога мисли Преспа да ја запоставува и прави слепо срево како на туристички, така и на земјоделски план. Дали за нив Преспа представува значајна само во предизборните кампањи кои тие ги нарекуваат за доброто на граѓаните и стоте чекори од преродбата кои ги доведоа земјоделците во Преспа во долг од 2 милиони евра кои денес се во состојба доведени на колапс.